Добър ден, джинджери, и дорадавте в нов влог. Денеска нема за завеза, замара много към мен на работа, бла-бла-бла. Денеска е главната премия на наградната игра от Чунга Лунга. Ще одим там, за да се дружиме, да снимаме, да влогаме, да правиме глупости, да се смееме, да делиме стикери и да звъкаме мастики и я. Се надевам, ке ви се свига овой влог, уш от ся. И се гледаме там. И by the way, имате поздрав от ова убавица. Добро, извини. Окей, значи како што гледате се стемни, сенци до фија од работа, дотидов до дома, слегов, еве сум сега во кола и идеме на кај Рамсор мол. Ке биде пријако, знам, така да се гледаме таму и let's drive. Гужва. Огромна. Ке стигнеме ли на време? Поема нямам. Садато те. Значи ја сега само што се паркирав во паркингот, како што гледате, и случајно се паркирав пред нив. Идеме! Кај си бе ти? Здраво! Здраво! Смеам това да се снимам? Кај си бе ти? Окей, омага! Еве го главното! Види какво е јако! Ова ни е нашата... Шо беше ова го се усвари? Чунга! Маскота, да! Фала му! Ке одиме ли? Ајде! Ајде одиме! Ајде, брзо там, ми дава фан мејл. Едва и чекам да го извлечам до битникот за скутерот, брат. Окей, може ли сега да нацртаме? Чунга! Да! Ете го тој! Омага! Мене ова ми се сега највише пошто сум ја. Фала ти много! Шо ми рече, абе, брат, ај дој тука да се, ја, зборуве нема мише. Јас могу го сакам битни. Окей, чао. Треба сите мастиги да ги отворат. Значи има жолти, виолетови, уште две бои и треба за да се отворат на страна во исти бои. Така да сега се е еден-еден. Ова ќе биде решавачка. Вака, да? Стикери имам. Прво, мешај. Три, четири, ти. Yeah.
funny. Oh my god. Kaj si me, brat? Eve ti, na. Za te vedno, 25. Hvala ti. Čekam više, ne znam kako vreme da go izvlečeme električni struj od Miromer. Šukaš? Električni od skuter u stvari. Това je čekam da vidim ko je i sakam da svrtam jedan krug u stvari. Сега да свртам у ствари еден круг, ама кога видов дека е спакуван, окей, ел, следен пат. Ми тик-тик на идеја да го украдам тротинетот. Run. Не, не, зај. Оле, иди, иди. Добре, чао. Случајно се случи ово. Случајно скршив столу. Мислам нега тоа е тоа за Чунгалунга, после 2 сат, 2 и пол сата нешо. Е крај, ќе јадаме сега малце пошо, гладен сум многу, многу. И ќе се подружиме со овој оптека. Да, со тој. И идеме да платиме паркинг. Брат, винтик што е ово? Ова е, брат, ескалатор. Идеме да... Не ми не може на збора, нямам сила. Чунга, ме умори. Окей. Се гледаме, ај. Па мислам нека тоа е тоа за овој ден. Пред се сакам да честитам на Тања Димовска од Ухри. Она го освои скутерот и сега 100% си го вози кај сега, па ше сврна преак. Јас си препредав одлично, се изнаджува кај мастики и ја, фала ја многу што го гледавте ова видео, ставете лайк, шер и сабскрајб, следете ме на инстаграм ivanov.emil, а ние се гледаме во следниот клип. Чао!